Нашиот подарок нема да го најдете поделка, туку на вашиот ТВ приемник. Од 15. декември до 15. јануари, нашите Total TV корисници можат бесплатно да ги гледаат дополнителните дигитални и HD канали. Со повеќе филмови, серии, цртани и спорт, празниците ќе ви бидат уште поубави и повозбудливи. Ви посакуваме! Сречни празници!